Водо. Не мрдаме одговорницата додека не го ставите ова барање по ваша практика, што го направивте со член 29. Истото тоа го бараме да го направите и со членот 33. Ви благодарам. Гордана Силјановска има збор, пошто на Олга Лозановска координаторот ѝ попречува да земе збор. Така. Добро. Добро. Гордана Силјановска, ќе земете збор или не? Гордана Силјановска, ќе земете збор или не? Добро, нема. Нема збор. Имам процедурално. Оди таму. Процедурално. Оди таму сега. Не, не, оди. Таму, оди. Имам процедурално како збор. Не ме фаќајте, не ме напаѓајте. Оди таму. Оди таму. Оди таму, оди таму, седи на говорница. Ти си на говорница, оди на говорница. Е така. Оди на говорница, седи на говорница. Гордана Силјановска, Давкова, имаш, земаш збор или не? Гордана Силјановска, Давкова, се откажува од збор. Александар Николовски, има збор. Да, да, не, нивна, моја е, моја. Ајде. Александр Николовски не е тука. Александр Николовски не е тука. Констатирам дека е исцрпена листата на пријавени за збор. Предлогот на дневен ред го ставам на гласање. Предлогот на дневен ред со измените допани го ставам на гласање. Кој е за? Предложени од дневен ред со измени и дополнувања кои што се прифатени. Член 77 став 3 е јасен. Кој е дневниот ред? Кој се точно треба? Срамота е ова. Срамота. Правите што сакате да правите, до мене да не се доближите. Што сакате да правите, правите. Јас да се плашам, Дафина, јас да се плашам. Што сакате правите? До мене не се доближувајте. До мене не се доближувајте. Колку има? 61. За дневниот ред се изјаснија 61 пратени. Кој е против? За дневниот ред се изјаснија 61 пратник. Кој е против? Кој е против? Имам служба ја овде што ме извест. Кој е против? Сите су дигаат. Против? Очигледно против нема, оти не сака да гласат, него се собрали. Избројте ги овие пратеници овде. Избројте ги овие пратеници овде. Бојан Стојановски. Пребројте ги пратениците што стоја. 39. Против се 39 пратеници што стојат овде. Тоа е обврскана службата. Кој е воздржан? Кој е воздржан? Кој е воздржан? Кој е 39. Не знам колку пратеници има тука, ќе ви дадеш процедурално. Борче, Бране, 95 став 5. Воздржани нема. Број на пратеници кои гласале. Ќе си нема. Седете на свое место. Седете на свое место. Срамота. Срамота. Кој да се тепа бе? Абе како? Кој да се тепа? Абе седи како? Оди седи на свое место, кога не си за тепање. Абе седи Арбер, ти. Оди седи на свое место. Оди седи. Оди седи на свое место. Ако не си за тепање, оди на свое место. Абе немој седи. Оди. Седи тука, Боре. Немој да се. Почитувани пратеници, констатирам дека